од поколенијата, од потомците на Крсте Петров Кусирков. Мислам дека многу него го познава, а ми е жал што многу интелектуалци го имаат заборавено. Меѓутоа, неговата работа, неговото дело е незаборавно и многу е одамна, уште од пред 120 години, кој што кажа дека оваа држава е Македонија, овде македонски народ живее и македонски јазик се зборува. Се надевам дека неговата борба не беше беспомошна и он загина заради ова Македонија. Има многу луѓе кои што него можат да го разберат, кои што него можат да го почитуваат и да можат да ја завршат таа работа што тој ја започнал, додуше уште пред 120 години. Верувам дека тој е многу жалосен што и после 120 години неговите мисли, неговите идеи не се исполнети. Се надевам дека ќе имаме разбирање и неговото дело ќе биде на виделина и тој мирно ќе се, спокојно ќе спие таму каде што ја започнал таа негова работа. Ве поздравувам уште еднаш. Не сум многу, овај, ораторски расположена, меѓутоа како внука на Крсте Петков Кусирков, чест ми е да ве поздравам сите. Браво, браво!